Почитуван колега Миле, најавивте, односно кажавте дека еден од проблемите е решен во однос на вишокот на тутун. Знаете дека опозицијата брзо ја стави точката на дневен ред на комисија и го поддржавме вашиот закон и гласавме за, така да треба да кажете дека заеднички го решавме проблемот, а повторно и тогаш ви спомнав, прашање е дали ќе се откупи. Не знаеме. Денес почнува делимично, прашање е дали ќе се откупи. Просечна цена 63 денара и кажавте субвенционирање 70, 70. Колку е сега субвенцијата? 63 денара, 64 денара. Владата ги има парите за субвенции и треба да ги даде на земјоделците. Тоа го бараме. Тие пари и ковид мерката стигаме до 100 денара. Тоа бараме, да се усогласиме и со акламација да помогнеме на тутунарите. Иначе, се друго, враќање назад, и во говорот ви кажав, не го решава проблемот на тутунарите. Благодарам. Има збор пратеникот Петар Ристески.